Првенствената пауза на Првата и на Втората македонска фудбалска лига се поклопува и со празникот 8 септември. Затоа раководствата на фудбалскиот клуб Брегалница и на Кит Го решија паузата да ја искористат за одигрување на пријателски средби. Во сабота ќе играат Брегалница Македонија Ѓорче Петров, а во недела Кит Го Вардар од Скопје. И двата натпревари ќе се одиграат на градскиот стадион во Штип, каде што постојат идеални теренски услови за игра и, што е најважно, ќе се играат во вечерен термин во пријатни и свежи временски услови. Со цел пак почитување на препораките на здравствените власти да се игра без присуство на публика, обете раководства се решија на вршење на директни телевизиски преноси на програмата на М-нет и на каналите на фудбалскиот клуб Брегалница и на фудбалскиот клуб Кит Го. Со обезбедувањето на директните телевизиски преноси се излегува во пресрет на армијата навивачи и на Брегалница и на Кит Го да ги гледаат натпреварите на малите екрани во живо со цел да се заштити нивното здравје од најразлични евентуални варијанти на групирања. Натпреварот Брегалница Македонија Ѓорче Петров ќе се одигра во сабота, 5 септември, со почеток во 19 часот, а натпреварот Кит Го Вардар ќе се одигра во недела, 6 септември, исто така со почеток во 19 часот, со директен телевизиски пренос со сопствен коментар на М-нет и на каналите на Брегалница и на Кит Го.